Прошетка од Јапонија до Штип имаше денес во Штипската библиотека Гоце Делчев во соработка со Советот на млади. Во настанот учествуваа главно ученици од основните и средни училишта, кои денес имаа виртуелна прошетка низ градот под Дисарот. Се работи за проект на Јапонската програма за туристичко менеджирање. Денеска ќе се одигрува оваа обука, која што има интересен наслов, малку метафоричен, кафе чај прошетка, која што всушност представува прошетка низ историјата на Штип преку една документарна емисија, а потоа ќе видиме каков регистар е минатото за иднината во врска со значи имплементацијата на овие модели превземени од светот, поточно од Јапонија. Само можам да се заблагодарам на граѓаните на општина Штип што се пријавија во Олков број и значи имаат интерес за стекнување на нови знаења и се надевам дека искрено ќе уживаат во ова прекрасна прошетка. Денешниот настан во библиотеката во Штип е еден вид на модел за менеджирање на туризам, кој во Јапонија се користи доста активно.